херцлик, вилкомен, Дејан Манасков, суперсоничното македонско ракометно крило. Дејан, ти благодарам што си тука. Благодарам ја за поканата. Пред почетокот на разговорот, само информација дека доделуваме три изданија на Sportbox со подарок книга од Михаел Шумахер, вашето име и презиме на нашата официјална Facebook страница. Никаде како дома, или? Бога ме никаде, да. Се врати заради репрезентативниот ангажман. Во среда играме против Франција. Па да, завршив со врските во клубот таму и дојдов тука да го одработам оној дел со репрезентацијата. Најме што не очекува, не очекува двомеч со Франција, светски европски првак. За сите е предизвик да се игра со еден таков тим, така и за нас. И ќе пробаме во среда да се покажеме во што подобро светло и да... Ете, ако може да успееме и да ги изненадиме. За нас не си откритие, далеко од тоа, но за германците, барем во оваа полусезона, Дејан Манасков е вистинско откритие. Колку си задоволен од игрите во Вецлар? Морам да признам дека сум доста задоволен од тоа како се одвиваат работите во Вецлар, од моето доаѓање до моите игри таму, како луѓето ме прифатија, навивачите, со играчите, мислам, стварно е едно прекрасно искуство за мене. После толку години поминати тука во Македонија, ова беше моје прво излагање во странство и мислам дека за сега се е во најдобар ред. И ја имаше таа среќа да работиш условно со вистински великани на ракометната игра, еден Ивано Балич, еден Жоли, се твои тимски колеги. Колку ти помагаат во намерата да бидеш подобар секој нареден ден? Па прекрасно е чувството да се соработува стварно со едни такви познати ракометни имиња. Мислам, со Ивано Балич е стварно човекот е магионичар, значи едноставно е супер да се работи со него и знае да помогне на сите, да ти укаже, да те советува, значи стварно и надвор теренот е супер личност, како и сите други останати, значи има супер хемија во клубот, супер е све. Ги гледам инсертите од твоите надпревари во Германија, во Вецлар. Дејан Манасков има просек, поречи си, 6 гола по надпревар. Го прави еден од најефикасните ракометари во Германија, барем кога е твојата позиција во прашање. И сега, после добрите игри во Германија, потпиша за Вардар. Другата година ќе бидеш во конкуренција на Тимур Дибиров за местото на кое играш. Зошто реши да се вратиш во Вардар, во Македонија? Па, после долго размислување и после некои совети со мојот татко, решив да се вратам назад во Македонија. Мислам дека Вардар е стварно еден сериозен проект и мислам дека треба да се даде шанса на тој да се испочитува, затоа што доста улагаат, доста организиран клуб и се надевам дека секоја година ќе бидат се подобри и подобри. Така да мислам дека следната година ќе бидат уште подобри, дека ќе се пласираме на тој Final Four. И секако, како дома нема нигде. Значи, сите да мислиме дека тече во странство, лети меко, не е баш така све розево, меѓутоа, решив да се вратам овдека и во наредните три години ќе бидам тука. Иако си роден во Франција, во времето кога Пепи играше за француски тимови, зборуваш германски од времето кога твојот татко играше во Германија, адаптацијата не ти беше проблем во Германија. Те плаши ли сега конкуренцијата со еден Тимур Дибиров во тимот на Вардар другата година? Па не, секако дека не ме плаши, тоа беа сите први критики после, мислам, од кога потпишав во Вардар, ќе бидеш на иста позиција, не, мене секако ми представува задоволство. Секако дека кога имаш конкуренција, имаш и повеќе простор да напредуваш, има од кого и да учиш. Така да за мене тоа не е никаков притисок, не е едноставно еден голем предизвик. Во Металург, во златните денови на Металург, кога ја полневте Борис Трајковски, кога Металург беше дел од Лигата на шампионите, се чувствуваше таа енергија меѓу играчите во тимот. Ти недостасува ли таков тип на енергија меѓу играчите? Па искрено ми недостасува, затоа што ние бевме составени екипа од доста наши македонски играчи во тој момент, во каде што сите скоро игравме заедно и во репрезентација, стварно имаше една посебна хемија, една посебна дружење меѓу нас, имавме некои посебни односи, меѓутоа, за жал, тоа се растури.
сите мора да, да си го бараат но, новиот пат кон да ги продолжат нивните кариери. Но, ете, за среќа, можам да кажам дека сите добро се снајдоа и дека усето тоа црнило што се деси ете, во Металург, мислам дека има и нешто позитивно за тоа што ете успеа. Гледаш ли на преварот на Металург против Вардар? Да, бев вчера присуствував на надпреварот. Ми беше ете, драго така да отидам да погледнам, затоа што игра некои играчи што играле до сега со мене, од другата екипа играчи со кои јас ке се настапувам следната сезона и така, има време па одвив. Ама навиваше за брат ти кој играе во Металург? Да, навива за брат ми, да. А сега не очекува репрезентативен дуел против најдобриот светски тим на сите времиња, актуелниот европски и светски шампион Франција. Играме тука во Скопје, во Борис Трајковски. Можеме ли да се надеваме дека прво да се надигруваме со французите, па здравје Боже, па да остварим позитивен резултат? Доста е веќе да размислуваме така, е, ова е Франција, светски и олимписки. Да, они стои тоа на хартија све, дека се светски и олимписки и европски првации, меѓутоа и они се луѓе и ние сме луѓе, така да мислам дека не треба да се плашиме и не треба предвреме да се предаеме пред надпреварот, да едноставно да се бориме до крај, да ете, краток период сме заедно, имаме само два тренинга до надпреварот, не сме биле доволно заедно, сега сите се собереме да анализираме што подобро, да се подготвиме и секако пред оваа прекрасна публика овдека мислам дека имаме шанси да се надигруваме, па и да ги изненади. Неблагодарно е прашањето, на кој е твој умилен соиграч, со кого се разбирате со поглед? Па, моментално во екипа сега и во репрезентацијата. Па добро, значи не можам вака да извам некој. Добро, тоа е најчесто кај нас е играчите кои играат тука на соседните позиции. Секогаш имаш некој поглед со очи или некој гримаса со лицето во кој се разбираш што треба да направиш во тој момент. Најчесто со играчите кои играат до мен, значи со левите бекови, средните, најчесто знаеме, понекогаш, не знам, ете, ако треба цепелин да се направи или нешто, па имаме некои гримаси со лицето или со очите во кои препознаваме што треба да направим. Вистински магионичар е Ивано Балич, беше прогласен пред неколку месеци за најдобар ракометар во историјата на играта. Значи, стварно е, не знам, задоволство е да се гледа, едно е, сум го гледал на телевизија, меѓутоа друго е кога играш со него. Значи, човекот е стварно феномен. Мислам, тоа што он го прави на теренот, иако има моментално 36 години, е, стварно е магионичар, затоа што потезите кои ги прави, едноставно го излодуваат противникот и обрамбените играчи. Ама ти се погоди тоа балканско друштво во Вецлар. Има пет ракометари кои потекнуваат од овие простори. Да, има пет ракометари. Еден ракометар растапуваше и заедно со мене тука во Металург, Липовина. Супер е, значи, екипата е составена, можам да кажам така, од помлади играчи и стари, да не кажам, и легенди на светскиот ракомет. И супер е, стварно има една хемија. Супер е, сите се дружиме заедно и стварно е окей. Мислам дека следната година ете, идат доста играчи од таму, меѓутоа... Следната година и нашиот репрезентативец да. Миркуловски ќе биде во Вецлар. Филип следната година таму, мислам дека ќе имаат солидна екипа и следната година. Дејан, ти благодарам што беше гостин во недела попладне. Прво да те служи здравјето, па се друго потоа. Знаеме дека ќе продолжиш супер сонично да леташ на терените другата година во Јане Сандански. Не заборавајте, вашето име и презиме доделуваме три билети за ракометниот дуел Македонија-Франција на нашата официјална Facebook страница сега.